Разочаран од вчерашната интервенција на пратениците од СДС по излагањето на годишното излагање на претседателот на Македонија, нивната реакција, нивното кочијашки однос, непарламентарност, нискост, ме натера да ги потсетам на оваа власт кои постојано сугерира, објавува дека се качува, платите се качуваат, се качува производството, се нешто оди нагоре. Во спротивна насока, ништо не оди нагоре, туку надолу. Конкретно, еве, појдуваме од пензионерите, пошто јас као пензионер. Во времето на претходната власт, секоја година линеарно се плаќаше на пензионерите, се зголемуваше платата, не она поравнувањето два пати што прави годишно, него покачување на платата за 600 денари линеарно за секоја пензија. Откако се овие дојдени на власт, хунтата, пензија тие 600 денари ги нема добиено никој, туку 2016 не се добиени 600 денари, 2017 и 2018. Три години по 600 денари, 1800 денари ни е помала пензијата. Цените кои се сите качени заради акцизите и заради други даноци, и тука околу 500-600 денари, значи на секој пензионер во Македонија пензијата му е намалена за 1300 денари. Сега нека размислат сите пензионери, посебно она социјалдемократската партија на пензионерите кои сугерираат и бараа добар живот, сега да ми објаснат дали пензиите се качени или пак се намалени за 2300 денари. Точно намалени. Немате друга рачуница, нити можете да убедете некој. Значи,